Čas, kako sezonski работник, работив од мојата 18-та година, самото пунолетство. Овде кај Вохрид, значи сезонската работа е работа која што многу често може да се најде и најчесто е единствената работа која што можеш да си ја приушти граѓанин на Вохрид. Условите се доста интересни, на некој начин, ако можем да го скористам зборот интересни, а затоа што значи работите премногу работни часови. Ги работите сите дена во неделата. Значи, ево да направам една разлика, ако нормално работно време трае 8 часови, вие некогаш работите по 12, може би и повеќе, за истата она плата, или да ја наречам дневница, која што би му се дала една работна, кој што работи нормално 8 работни часови. Исто така, значи, никога сме немале право на слободен ден, кој што мислам дека е загарантирано работничко право. Кога станува збор за редовноста на примањата, платата секогаш била горе-долу редовна, зависно за кој лука станува збор. Дали, бидејќи, предпоставувам дека сте работеле на дневница, а денеска сте вработели на плата, можете да ми направите една паралела меѓу тоа што значи да се биде сезонски работник на дневница и вработен со или сите платени придонеси, како што е? Нажалост, разликата освен тоа што нели имате осигурување, здравствено и пензиско осигурување, разликата и не е некоја голема. Затоа што повторно, значи, ги работите истите работни часови и работите истата работа, слободниот ден е нешто кое што многу ретко може да го искористите на ваше барање, доколку нешто стварно ви треба, навистина ви треба, и никогаш работното место не ви е ни баш сигурно. Може да се вработите постојано, а да останете како сезонски работник, т.е. избркан после некое време. Работодавците на сезонските работници гледат како на еднократна потреба. Кога ќе заврши, значи, потребата од тие сезонски работници, едноставно завршува нивниот договор за работа и нормално се под многу поголем притисок заради тоа што се за многу кратко време и се во време каде што треба навистина да влучат премногу енергија. Посебно, значи, во области во Охрид, каде што на лето има нормално услужна дејност, но голем обем е и едноставно се под голем притисок заради тоа што треба да направат многу работи за кратко време и едноставно и самата психичка конструкција во главата ти кажува дека ти си тука за 3 месеци. Пример, едноставно те искористуваат до максимум. Како гледате на оправдувањето од страна на газите и нивниот став дека за време на сезоната нив им се потребни поголем број на работници, меѓутоа те мораат да ги отпуштаат затоа што во зимскиот период воопшто не им треба толков голем број на работници и дека и тие се на некој начин во загрозена ситуација. Дали мислите дека тоа има оправдување за нивниот однос? Не би ги оправдала во некој случај заради тоа што она работа која што ќе ја извршуваат сезонските работници од текот на, ево пример, летото на една сезона, истата таа работа, доколку изненадно дојде, значи, ти во другиот период, ќе остане на тие луѓе кои што се постојано. Значи, потреба од работна сила има. И не е добро да падне целиот тој товар, цела таа работа на луѓето кои што ќе останат да работат од една страна, од друга страна и тие кои што сте ги примиле, остануваат како да не им ја гајле веќе за нив потоа. Односот е само едноставно како средство со кое што ќе ја извршат работата и потоа едноставно не ми требаш толку ја тебе. Едноставно после завршувањето на работата не можете да си дозволите ни еден просичен одмор. Можете се од оваа перспектива и 10 години работа што сте ја имале, ми кажете за развојот на туризмот во Охрид, дали има некои падови и разлики од порано до сега? Значи, има очигледни падови во развојот на туризмот и на самата посетеност во Охрид. Тоа значи секоја година има тенденција да се намалува и тоа е толку многу приметливо што едноставно може би ќе дојде време да тие сезонски работници воопшто не бедат ни потребни во Охрид за некоја година, доколку продолжи со ова темпо да опаѓа развојот на туризмот и посетеността на Охрид. Ако гледаме на реално работите, ние во Охрид немаме ниту дефиниција за туризам, а не па начин и услови за да го развиваме. Имаме превисоки цени, имаме многу малку начини за анимација на гостите, едноставно се е сведено на гостителски објекти и плажа, што е
релативно многу малку да му се понуди на еден гостин. И, а сето тоа па е заокружено со многу високи цени. Охрид е економски премногу осиромашен, барем во овој момент, и осиромашува се повеќе и повеќе. Заради тоа што Охрид живеел од тие три месеци кои што биле, значи, во текот на сезоната, меѓутоа сега не е доволно, нема доволно прилив во текот на тие три месеци, па така да едноставно и самата економска состојба на луѓето е сведена на минимум, на самите граѓани, а и на луѓето кои што, ето, како управители, како раководители на работните места ги држат тие локали, се осиромашени заради тоа што има многу мала поседеност.